Под мотото „Со љубов за сите жени во светот“, учениците и наставниците од Основното училиште „Синиша Стоилов“ му дадоа големо значење на празникот на жената, 8 март. Одбележувањето започна со историски час, кога се читаа стихови за Клара Цеткин и борбата за правата на жените. За изработка на писмото беше одржана интегрирана настава, во која преку штафета наречена „Желба“, учениците изработија 212 срца и рози и искажаа исто толку желби. Заедно со сите ученици од целото училиште и подрачјето во село Мордовис и Видовиште спремивме 212 желби со цел да ја изразиме нашата голема желба кон Денот на жената, кон нашите мајки. Изработивме 212 ружи, 212 срца со цел да ги изразиме нашите 212 желби, бидејќи сме толку ученици во нашето училиште. Јас изработив искази за мама. Добро. Можеш да ми кажеш што напиша во писменцето? Во писменцето напишав дека јас мојата мајка ја носам во срце, дека со мајка ми делам душа, дека мама ми се на јасмин и дека мама на своите дечиња им дарува љубов. Јас во писменцето на мама напишав дека многу ја сакам мојата мајка, дека е најдобра на свет, дека има најубави дланки и најубаво се смее. Учениците од ова училиште празникот на жената ќе го одбележат и во петок, зашто подготвуваат хепенинг на кој се поканети претставници од Советот на родители и од училишниот одбор.